Обштина Газиба уштеднаш иницираше презентирање на можностите за финансирање на предпријатијата, а Фондот за иновации и технолошки развој беше партнер-поддржувач. Се разви конструктивна дебата, а градоначалникот Трајковски ја истакна важноста и потребата од организирање на вакви средби со цел да им се помогне на предпријатијата во реализирањето на развојните проекти, кои ги имаат и можноста за искористување на средствата од фондовите. Општината е расположена на секој од компаниите да помогне во заедничко аплицирање на проекти. Тоа впрочем и Деновиве како практичен пример општината го направи. Влеговме во еден конзорциум кој што опфатен од повеќе институции, од делот на приватниот сектор, јавниот државниот сектор, академскиот сектор, невладиниот сектор, имаме поддршка во конзорциумот и од институции меѓународни, се со цел за аплицирање до меѓународните фондови. Затоа мојот апел е само со заедничко здружување, со заеднички сили можеме да користиме дел од тие средства кои што би ги наменеле за развој и поддршка на компаниите, пред се во делот на нови технологии, нови иновации кои што ќе придонесат за отварање на нови работни места, намалување на загуби, намалување на трошкови и проширување на капацитетите на компаниите. Директорката на фондот Јасмина Поповска ја објасни оправданоста на постоењето на фондот и начинот на функционирањето. Тој ги поттикнува иновациите и нивното вклучување во главните текови во приватниот сектор за да изгради конкурентна економија основана на знаење. Во овој период сме фокусирани на промовирање на самите инструменти за финансиска поддршка кои што се наменети за микромали и средни предпријатија и за новоформирани предпријатија заедно со општините. Денеска имавме презентација пред предпријатијата кои што доаѓаат од општина Гази Баба и универзитетите кои што се тука лоцирани со цел да ги информираме навремено за да подготват квалитетни апликации за повикот кој што ќе следи во наредниот период. Необходна е соработката да јакнеме помеѓу универзитетите од една страна, компаниите, бизнис заедницата од друга страна и локалната самоуправа и фондот од трета страна за да формираме еден функционален и ефикасен иновацијски систем во Република Македонија.